Нешто што ги поканувам сите да го погледнат, тоа е филмот со Морган Фримен и Џек Николсон, Bucket List. Филм кој на вистина ќе ви ја отслика целата животна суштина во час и половина и кој ќе ве потсети колку е краток и минлив животот и колку ништо не треба да одлагаме за утре. Исто така и „Порака во шише“, Message in the Bottle, е нешто што мора да го погледне секој полнолетен човек, затоа што и таму љубовта, безвремената и онаа неисцрпна љубов е опишана на еден неверојатен начин и ми се чини секој еден кој што размислувал дека можеби не постои љубов или дека љубовта е само во филмовите или во книгите, таму ќе се разувери дека не е баш само таму. Скоро ја завршив една книга, би рекла една од поновите книги на една хрватска авторка, Бригита Беговиќ, која што на еден неверојатен символичен начин има напишано една книга „Дуќан со желби“, во кој секој човек може да се пронајде себе си низ сите фази во својот живот, кога бил ранлив, кога бил силен, кога бил емотивен, кога бил некогаш и лош, но и понекогаш кога знаел да биде исклучително добар, дури и по сопствена штета. Секогаш со задоволство се задржувам на подкастите на професорката Тања Алексиќ, која е една исклучително ретка, паметна, убава жена, која што секој еден збор е филигрански точно прецизен, на место и сѐ што е кажано на вистина вреди дури и по два пати да се чуе, да се врати од почеток и да се препрочита.